сега фатам сварите поред. Аз да ги кажу вам да возиме со главата напред, добре да запре. Дете 8 годишно по животната пътека, шета насочен от родителите. То имаме да по постапките на татка си, сине ти да ходиш, ще стигнеш некъде планини, злато ти да рониш. А майка му работа има, има визия, работела после 10 пред телевизия. За кого детето после години основно завърши, а средно не треба татковата работа да я довърши. Како то изгледа майката за синот работи, а ужасно стари от него в прими лободи. А детето не е веке детето, а порасна без татко и фамилия, сигурно не е му олесна. Се реши той средно школо да се образова, секој ден една иста работа вас досадува. Прашањето пред цел клас, твоите каде работат? Татко патува, майката ми се онадува. Да можат да се смеат со клас, пред него тишина. Детето пред него прв път има цел возвишена. Како петарда прасна, силно вресна, атмосфера тесна. Излезе со глава горе и му текна живот не е пресна. Револверот излезе од него цверот, се размрзла школото како работи дево не се серот. Го впери пиштолот на кај сите, рече ке склучи. Пак цел негов живот наликува на циркуски акт. Ние само поминувавме улица спроти школото, цела улица гушва, некаш да го видиш фотото. Се најажив и реков, дека стварно животот е кучка, а ова не е ништо, туку секодневна случка. Води ниво циркускиот живот, порти спуштени, животните од него по толку време пуштени. Дали е збрка, дали е фрка, трка на животните, 2 милиони по цифра, така се движат бръките. Има тука режим цена, а царот е хиена, около него творови, што вадат само празни зборови. А кучиња по цинджири, сега се на слобода, не се знае кој против кого се бори за победа. Рани куче да те лае, тој што рано сега траи, знае само напред, знае само добро дае. Имаме и змија, алигатори и крокодили, биле полни со моќ, а сега себе сили. Пази се, има лавови, волци и тигри со големи заби на двор, сите барави. Ако сакаш лези во циркусот, бесплатно е, само пробај, стани се и види кое што е. А дали можеш да ја осетиш ова симфонија? Добре дојдовте во овој циркус Македонија.